Архивите во Македонија денес организираат отворен ден за граѓаните по повод националниот празник 2 август. Целта е презентација на историјата на македонскиот народ, низ документите што се чуваат во депоата на архивите и промоција на архивистичката професија. Штипскиот архив постои повеќе од 60 години. Основната функција на оваа институција е архивирање и чување на документи од речиси сите области од функционирањето на државата. Улогата на Штипскиот архив е во чување, заштитување, обработување и презентирање на архивскиот материјал што се ствара на регионот, бидејќи ние сме одделение во состав на Државниот архив на Република Македонија, а вршиме нашата дејност се вршиме и на другите општини во источниот регион. Според бројот на документите, Штипскиот архив спаѓа во првите неколку во државата. Во архивот постојат документи некаде околу 700 фондови, со вкупна количина околу 9000 архивски кутии, архивски материјал, претежно од полето на науката, образованието, политиката, црквите, верски организации и така натаму. И лични и семени фондови имаме, да. Добар дел има некаде околу 27 до 30 збирки, т.е. посебно поединечни документи. Вратите на архивот се отворени така што секојдневно овде доаѓаат по десетина граѓани со барање за разновидни документи. Претежно ние работиме со странки и тоа барање да се однесува по полето на имотноправните односи, работниот стаж, квалификации и такви работи, речеме, делото од образованието, да кажем, како квалификација, кој живаме, нели? Доаѓаат луѓе да понесуваат барање, ние во нашите фондови вршиме преглед, наваѓаме, фотокопираме, завируваме уредно и ги испраќаме луѓе. Во рамките на отворените денови, денес од 18 до 22 часот, во просториите на архивот ќе се организира поставка со презентација на значајни документи од минатото на Штип, меѓу нив и со разновидни стари тапи, како и документи од времето на Гоце Делчев.